Многу луѓе знаат дека каланхоето е корисно и убаво растение и помага при респираторни заболувања, но се покажа дека каланхоето може да се користи како дефиниција за природна аптека. Ова растение не само што е убава декорација за домот, тоа е домашен лекар пратен лично од природата. Денес ќе дознаете зошто во секој дом треба да има каланхое. Како прво, можете да го користите за третман на ринитис и синузитис. Користете сок од растението како капки за нос. Ставајте по една до две капки сок од каланхое, два до три пати во текот на денот и лесно ќе се ослободите од настинката. Можете да направите третман на апцеси и проширени вени. Истолчете три до четири листови од каланхое, попарете ги со 500 милилитри врела вода и оставете ги да вријат 20 минути. Пијте по 100 милилитри од напивката три пати во текот на денот за лекување на проширени вени. Исто така, се користи надворешно како инфуз за лекување на гнојни рани, се прават промивања и се ставаат облози.